Hai să ajungem la asta. Îți dai spate. Echipa! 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 Echipa!
Haide, haide! Haide, Jaca! Haide, Asani! Onur Beşir! Bravo, domnule. Sudija sranci, ej! Ovo gdje je kriv sudija, to je drugi. Ave, sudat, ve, ave, djeco se vi, ave, sviri si gol tam, ve, šo se kupiriš? Da te jebni. Andrej, tiši, ave. Andrej! Golman, nema razine. Golman, priznaj golne! Golman će, digni raka, kaži im, brat. Sudija sramci, ej, beda! Beden si, ve, beden! Beden si! Zajeva utakvica se, a šo? Šo se, a futbol ke gremi? Šo ti gremi se, a zašo? Da pevo, magar, to da pevo. Беда си ме, ей, беда! Чисти голе, бе, шо требаш, брате? Ува, судия! Шири че, брат. И ти, бе, ало, ей! Ей! Ей, то не смешно, не смешно, бе. Срам си, судия! Беда! Голяма беда! Со деца играш! Засрами се, бе, шупелко! Болна купошка да пеем! Шупав и нашупав ио! Човек шот! Абе, не гледай, ме, не гледай!
da se smeje. Sram si me, sram! Ajde, prekrije, nek si ova deca doma, šo ti igrat? Šo? Nek izvezu decu, šo gledaš me? Kupio da te evo. Stoku i na stokta! E, deca ima, deca, na deca sudiš, magare! Dobar je bar pizde mi vat ovde kamere, reši bar je potuđi. Дека ме наводят такви себе да ово място, дека ти измъкна тебе, ти судия да видиш, да. А, да видиш. Колко е на стокта? И това доли, и това доли, и това доли, не свириш гол. Ти си за окуйна да работа само, бе. Не видов. Не видов. Срамата е. На полувреме ќе видим. Да сопреш на полувреме? Браво, судија со знакот на ФИФА! На полувреме, да. Ѓоле, на полувреме ќе го гледаме. Вар система, дај го. На полувреме, да, ќе го гледаме. 200 евра. Чекајте го снимиме прво. Не, ова го платил Игор Ристов. Двете утакмици ги платил. А така. Ова е репрезентативец. Да, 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 ги платил. Игор ве Ристов. Игор ги платил. Да, тука. Мора така што да реагира голманот, не во крив. А? Голманот право беше. Не, не, што го па. А? Или гол, или тоа. Ја би рекол по-добро гол. А по-добро? Зашто сега... Ја би рекол, да. Сега ево кој бранит. Немаме ни голман. Резерва другиот бранит од 26-та, третиот во репрезентација. Ама тоа се деца, немај да мислите. Плюс овие од овие ќе се учат. Едно дерби како да го истеси дијава. Кико, ајде, не се плаши, Кико!